Добро вечер. Скопје 1. Благодарам за вашата покана да снимиме интервју. Еве го мојот одговор на првото прашање: каква е кадровската слика на македонската политичка сцена денес? За жал, можам да кажам дека кадровскиот потенцијал со кој што располага Македонија на политичката сцена, политичките партии и репрезентите на народот се повеќе од слаби, драматични и би можел да кажам дека никогаш не било полошо во однос на овие 30 години. Секоја наредна генерација што доаѓа во партиите кои што форсираат негативна селекција станува се полоша. Секоја наредна генерација на лидери во наводници форсира некои принципи кои што се веднење на глава, молчење, возвишување на партискиот лидер без никаква причина и особена, овај, вредност на тој лидер, така што се наоѓаме во сериозен застој. Можам да заклучам дека токму поради тој кадровски потенцијал кој што е еднаков на нула, Македонија пропадна во последно време во сериозна дупка, која што дупка буквално е дупка без излез. На нас ни станува се полошо. Како што можете да видите, решение за ниеден проблем со кој што се соочува модерна Македонија нема. Се што се случува на политичката сцена е пресметка и борба за партиски фотељи, односно, за жал, борба за буџетот на Република Македонија, за кој што се борат политичките шефови, во наводници лидери, односно индијанци, кои што по секоја цена сакаат да се докопат до парите на народот. Не гледам перспектива на политичкиот систем на овој начин, за жал.